укус кој не се заборава. Деца, не карајте се. Во Бако има за сите и картички за попуст. Бако е закон. Краток преглед на настаните кои го одбележаа денешниот ден. Црвениот крст од Охрид на свечен прием им изрази почит и благодарност на крводарителите за нивната хуманост. Локалната нема инвестирано ниту денар од обштинската сметка во училиштата, обвинија охридските социјалдемократи. Секретарот на обштината возраќа, нивните обвинувања се неточни и лицемерни. Детални подготовки на колоквиумски прашања за што пореална слика за знаењата на студентите. На Долни Сарај ќе се гради репрезентативна градска куќа. Клучен самит на Европската Унија за договорот со Турција за мигрантската криза. Ги погледнав тој кратките најави, повеќе за нив во дневникот кој следува по временската прогноза. Охрид денес преовладуваше умерено облачно време со сончеви периоди и максимална дневна температура од 9 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1025 хектопаскали, а дуваше и слаб источен ветар. Во петок на Пиренејскиот, како и на југ од Апенинскиот и на југ од Балканскиот полуостров, времето ќе биде нестабилно со врнежи од дожд. Во крајниот исток се очекуваат врнежи од снег. Во останатите предели од Европа ќе преобладува претежно сончево време со локална облачност и топло, а во северна и западна Европа умерено облачно време. Москва со минус 2 степени ќе биде најстуден европски главен град, додека пак Мадрид со 17 степени најтопол. На Балканскиот полуостров утре се очекува претежно сончево и потопло време проследено со локална облачност. На југ од Албанија и во делови од Грција ќе биде нестабилно со врнежи од дожд. Максималните дневни температури ќе се движат од 13 до 16 степени. Во Македонија во петок во утринските часови ќе има појава на слаба магла. Во текот на денот времето ќе биде претежно сончево со локална облачност. Попладне во западните и југозападните предели ќе настапи зголемување на облачноста со услови за слаби локални врнежи од дожд. Утринските температури од минус 4 до 4 степени, максималните дневни од 11 до 17 степени. Во Охрид утре не очекува претежно сончево време проследено со локална облачност. Попладне ќе дојде до зголемување на облачноста со услови за слаби локални врнежи од дожд. Утринската температура од 1 степен, а максималната дневна до 12 степен. Во наредните денови не очекува претежно сончево и стабилно време со пораст на максималните дневни температури кои ќе се движат од 12 до 16 степени Целзиусови. Фризерско студио Анита. Бидете со стил. Дуплове, дуплове, дуплове steeringtrade.com.mk. Нудиме широк асортиман на квалитетни сертифицирани резервни делови по најповолни цени со дополнителни 10% попуст за сите ве порачки. Вршиме комплетно опремување на автосервиси со апарати од германско и италијанско производство. Цена по договор. И секако, ви ги нудиме најдобрите моторни именувачки масла Пенасол, произведени во Германија. steeringtrade.com.mk. Немој само да посакуваш убаво тело. Работи напорно, за да имаш тело какво што посакуваш. Fitform, СРЦ, Билјанини извори.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Во Охрид одбележан денот на крводарителството. На една пригодна свеченост, Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид изрази благодарност и почит кон сите крводарители, поединци, фирми, институции кои допринеле и помогнале во развојот на крводарителството во Охрид и Деврца. Оттаму патија посебна благодарност и до медиумите за нивниот придонес во унапредувањето на крводарителството во Македонија. Охриѓанецот Коче Богдановски досега дарувал крв 112 пати. Неговата крвна група е нулта негатив. Вели, дарувам крв затоа што преку овој чин најдобро се изразува хуманоста, но и заради собственото здравје за обновување на крвта. Чувството е многу добро и захвалувам го. За здравјето е, мислам, уште по-добро. Секој прв пат нормално кој ќе даваш. Не е неко тешка работа да кажеме нешто посебно стресот, што викаме оно, али што поите даваш, што и стагата сама барат и по се осеќаш по... Јас се осеќам многу по-добро. Секој три месеци, например, кој ќе дојди давањето, самата снага ми кажува дека треба да дам крв. И према тоа немам што некој зборој да кажам, некој да се плаши да не дава, неослободно може да дават и поубо ќе се осеќат и помнат. Обштинската организација на Црвен крст денес во своите простори организираше свечен прием за крводарителите од Охрид по повод 17 март, денот на крводарителите и ден на Црвениот крст на Република Македонија. Потребите од крв и крвни продукти на ниво на земјава се задоволени за 2015-та, истакна председател на Црвениот крст Сашо Точков. Минатата година 2015-та, за која што и даваме признание на оваа свеченост, реализиравме онолку крвни единици колку што беше потребно за здравствените установи во обштините Охрид и Дебарца и ги задоволивме потребите на пациентите. Оваа година сме уште по мотивирани затоа што во минатата година започна со работа една нова форма на мотивирање и организирање, тоа е клубот 25 на млади крводарители во Црвен крст Охрид, кој што веќе ги покажува своите резултати во мотивирање на младите, особено во образовните институции, за благородноста да се дарува крв, хуманоста и ги насочува младите во тој смер. На приемот беа поделени плакети за најдобрите крводарители. Плакети добија крводарителите кои дарувале 25 и повеќе пати крв. Обштинската организација на Црвен крст во 2015 година има реализирано 18 крводарителски акции и во нив има собрано 1385 единици крв. Точков признава дека имале и подобри години кога бројот на крводарувања бил дури за 550 крвни единици повеќе, но откако од Институтот за трансфузиона медицина наметнале почитување на некои стандарди кои подразбираат неодржување на крводарителски акции на отворено и на јавни манифестации, бројот опаднал. Локалната самоуправа воопшто нема инвестирано во училиштата со крупни зафати, а како поголеми нивни вложувања ги сметаат основните потреби на училиштата. Обвинија денес со охридските социјалдемократи. Според нив, доказ дека ништо не се вложува во образованието е и руинираното училиште во село Трпејца. Од СДСМ велати дека неточни се тврдењата за домаќинско работење на оваа локална, бидејќи според извештајот за работа на секторот за образование, локалната потрошила исто средства за превоз на ученици како што биле потрошени во последната година од претходната локална власт. Охридските социјалдемократи денес на пресконференција со обвинувања до локалната самоуправа дека и после скоро 3 години од нивното доаѓање на власт не биле направени никакви вложувања во образованието во Охрид. Жаклина Лазаревска од Обштинската организација на СДСМ вели дека ниту еден денар оваа локална самоуправа не издвоила од Обштинската сметка за некој поголем зафат во било кое од училиштата. Според неа, доказ за тоа е состојбата во која се наоѓало училиштето во село Трпејца. Ова училиште е руинирано, нема услови, основни услови за работење, целосно е заборавено. Ево, ова училиште учат нашите, односно вашите деца. Ова е реалноста која што не може да се види на медиумите, каде што уредник е Никола Груевски. Таму ќе видите дека се направило во дворот игралиштето на Трпејца, но кога се правело игралиштето и се заранувало, односно се асфалтирало, можело да се видите како изгледа училиштето и како изгледаат просториите во училиштето.
Лазаревска вели дека за разлика од сегашната локална власт, во предходниот состав на локалната, во образованието биле инвестирани 104 милиони 849 749 денари како крупни зафати во училиштата. Ние тврдиме дека воопшто тие немаат инвестирано во училиштата на вакви крупни зафати, а како поголеми нивни вложувања ги рачунаат они основни и потребни секој годишни, едногодишни или дневни потреби на училиштата. Нивната комоција е толку голема да тие велат дека ги сервисираат навремено услугите они основни што се давачките за нафта, за превоз на учениците и другите тековни материални трошоци. За Лазаревска неточни се и тврденијата на локалната самоуправа дека домаќински се работи, посебно во делот со бесплатниот превоз на учениците, бидејќи според извештајот на секторот за образование за 2015 година биле потрошени скоро идентични средства како и во 2013 година, кога се уште на власт бил претходниот состав на локалната, а притоа со намалена цена на чинење на нафтата и помал број на ученици. Од СДСМ и со прашања до локалната, зошто лица кои исполнуваат услови за решенија на неопределено време, се уште истите не ги добиле, како и тоа дали истите се злоупотребуваат и уценуваат во предизборниот период. Секретарот на Обштината возврати на пресот на СДСМ. Темата образование ја злоупотребуваат во политички цели, кажа Спасески. Нивните обвинувања за лоши состојби во образованието ги нарече лицемерни. Притоа кажа дека тие во овај тригодишен период работеле домакински и инвестирале во училиштата, за разлика од времето на поранешното локално раководство од СДСМ, кое работело недомакински. СДСМ и нивните коалицијски партнери темата образование неосновано ја експлоатираат за добивање на политички поени. Јавноста тоа ќе го препознае затоа што градоначалникот и оваа локална самоуправа постојано инвестираат во образованието, истакна Димитар Спасески, секретарот на Обштина Охрид, реагирајќи на денешниот прес на СДСМ. Тој порача дека седниците на Совет се место каде што се посочуваат и решаваат проблемите, а не на пресконференции, што значи бегање од состојбите. Секретарот при тоа напомена дека училиштето во Трпеца не е во лоша состојба, како што тие ја прикажуваат. Кажа дека тие ги спочитувале барањата на трпејчани од потребата за постоење на паралелката во училиштето во Трпејца и дека вложиле средства во средување на една училница и во санитарните чворови во училишната зграда. Спасески се задржа и на обвинувањата за вработувањата со Законот за трансформација во редовен работен однос. За да едно лице може да биде предмет на интерес на Законот за трансформација, потребно е предходно некој соодветно да го има регулирано неговиот статус во рамките на образовните институции и детските градинки. Секогаш во период на избори, СДСМ смислуваше разноразни проектни активности во рамки на основните средните училишта и детската градинка, кога ангажираше голем број на лица, но никогаш на луѓето за нивната завршена работа не им ги исплати месечните надоместоци, што секако ја доведува во сериозно прашање и оваа втора лицемерна поента која што тие денес ја изнесува во јавноста. Во врска со обвинувањето дека локалната самоуправа нема поставено раководител на секторот за образование, Спасески каже дека луѓето кои работат во секторот образование се одговорни и вредни, но според Законот за административни службеници, секретарот е одговорен онаму каде што нема раководител на сектор. Напомена дека има голема разлика меѓу менаџирањето со образованието на оваа постава на локалната со онаа предходно. Ако се навратиме на тендерот кој што ние го наследивме за превоз на ученици, факт е еден и единствен, дека ние наследивме тендер кој што за превоз на ученици на територијата на Обштина Охрид, Обштината е чинеше 38 милиони денари. Повторувам, 38 милиони денари. Непосредно по преземањето на локалната самоуправа и објавувањето на новиот тендер за изброј на ученици, од прилика со иста цена на нафтата во тој период, Обштина Охрид постигна цена од 23 милиони денари. Прашањето е многу едноставно. Каде оделе овие средства, оваа разлика од 15 милиони денари?
Секретарот кажа дека заштедили 250.000 евра за грејење на училиштата, потенцира дека тие со чесно и домакинско работење само во 2015 година од буџетот издвоиле 900.000 евра за образованието. Вложиле средства во 4 основни, 2 средни училишта, отвориле 2 групи детски градинки во руралните средини, а ја средиле и имотната документација на училиштата, бидејќи тоа нивните предходници од СДСМ не го направиле, иако имале време од 2 години да ги решат имотните состојби со училиштата. Концепирање на испитни прашања кои ќе покажат реалната слика за подготвеноста на студентите и академска слобода на професорите да бараат и устно полагање ако се сомневаат во знаењата на студентот. Ова се само два од филтрите кои се користат во нашите високообразовни институции во рамки на болонскиот процес за издвојување на студентите кои реално сакаат да научат од оние кои само сакаат да полошат. Дали македонското високо образование на вистина креира академски граѓани или само армија за окружувачи? Ова е прашањето кое провејува веќе 13 години, откако за прв пат во нашата држава беше воведен болонскиот концепт на високо образование. Со поделба на испитниот материјал на колоквиуми и формирање тестови со прашања кои се заокружуваат, сомнежот и тоа како оправдано постои, дека добар дел од студентите, наместо да добијат вистинска наобразба, само ќе се трудат со минимален труд да ги положат испитите, не водејќи сметка за тоа дали нешто реално научиле. Потрнеме дека секој студент има различни амбиции, некој доаѓа со цел да го положи испитот, некој сака да се издвои, нели, од групата па да добие повисока оценка. Во секој случај 51% е како минимална граница за полагање на еден испит, или колоквиум, без разлика, е сосема доволно. И нели кога ќе се додадат тие 20 поени, во случај во нашиот факултет се 20 поени кои се добиваат со активности како семинарски работи, проекти, презентации и редовност. Мислам дека студентот може да ја заокружи таа оценка која самиот сака да ја постигне. За студентот Игор Симеонов, кој дел од својата наобразба благодарение на Европскиот кредит трансфер систем ја добил во Сплит, Хрватска, студентите кои се обидуваат на среќа да ги заокружуваат прашањата, тоа можат да го прават само до одреден стадиум. Тие така ќе туркаат со факултетот до одреден степен. Значи, можам да кажам дека секој е способен да научи за една студентска шеска. Но ако и игра на среќа и снаодливост, како што кажа професорката, заврши под одредени околности факултет, тоа би имало краткотраен ефект. Значи, понатаму, јас чисто се сомнувам дека ќе може да се снајди во било кое општество. Според професор доктор Ирина Петровска од Факултетот за туризам и угостителство, која воедно работи и на Erasmus Plus програмата за мобилност на студенти при овој факултет, вели дека по воведувањето на болонскиот процес, професорите најголемиот дел од своето време го користат за создавање на соодветни прашања на тестовите, а многу помалку на подготвување на предавањата. Се нема време, се има многу студенти, сепак потешката работа е на страната на професорот, затоа што професорот е тој кој треба да компонира таков тест кој не смее да му одземе на студентот колку време полагате, 45 минути, 60 минути, во 60 минути максимум треба да претпоставиме првиот дел од материјалот за првиот колоквиум, така убаво да се компонираат прашањата да може професорот да добие што подобра слика. Но никогаш тоа не може да се спореди со онај начин кога усно ги испрашувавме студентите. Најголемите забелешки и на стручни лица, на професори кои учествуваат во образовниот процес, како и на самите студенти, е токму тоа дека со полагање на колоквиуми во кои се заокружуваат точните одговори, студентите немаат можност да ги развиваат нивните ораторски способности, како и тоа дека не можат да ја развиваат критичката мисла, која е задолжителна за лица кои се нарекуваат академски граѓани. Ова, според професор доктор Петровска, се постигнува токму со активностите на студентите на предавања преку презентации и проекти кои јавно се презентираат пред стотина и повеќе студенти. На Долницарај ќе се гради градска куќа. Општина Охрид распиша конкурс за избор на најдобро идејно решение за овој комплекс. Намената на локалната е со оваа градба просторот да се ревитализира и да се обнови просторот на некогашниот царај.
Градска куќа ќе се гради на просторот на Долни Сарајво, тек е постапка за избор на идејно-архитектонско решение, кое го објави локалната самоуправа, информира Томе Джамтовски, портпарол на Обштина Охрид. Просторот ќе се опременува, а идејното решение треба да има историска нишка и да го представува поранешниот објект кој тука некогаш постоел. Објектот ќе биде нова туристичка атракција за гостите, додава Джамтовски. На овој простор во минатото, според она што како историски бато го имаме, дека имало градба која била поврзана со она голема карпа под Долни Сарај, што е поврзана со езерото, и била таа градба поврзана според некои документи со мало пристаниште на езерото. Значи, навистина, идејата на локалната самоуправа на Општина Охрид е благородна, од причини што сакаме целиот овој простор да му дадеме нов изглед, но тој изглед да биде согласно архитектонско-урбанистички проект, кој пак ќе одговара на изводот од детаљниот урбанистички план. Покрај градската куќа, која ќе се гради според скица на поранешниот изглед на објектот, ќе има и пропратни содржини. Објектот ќе треба да има приземје и два ката. На приземјето треба да има национален ресторан со етномузеј, резиденцијални апартмани и сала за прием во функција на општината и на други културни институции, со што Долни Сарај ќе добие нов лик. Градбата има зелено светло завод и музеј, вели Джамтовски. Од на завод и музеј го реконструираше онај ѕид од јужната страна, нели, кон езерото. И несомнено е дека во координација и во соработка со заводот и музеј ќе ги правиме сите активности во однос на оваа идеја, односно во однос на изработка на ова идејно решение. Конкурсот за избор на идејното решение ќе трае до 15 април. Локалната самоуправа најдобрите три ќе ги награди со паричен износ во висина од 90.000, 60.000 и 30.000 со право да ги откупи идејните решенија на најдобрите автори. Во денешното ТВМ Ретро ќе погледнеме прилог од 2006 година. Ќе се навратиме 10 години назад на проблемот на Лесковчани со дивите депонии. Покрај загадувањето на воздухот кое го предизвикуваат бројните варници, селото Лесковец има проблем и со дивите депонии. Нив ги има на секој чекор, тврдат еколозите. Особено тоа е видливо во пролетниот и летниот период, кога жителите ги чистат своите дворови, по отпадот го фрлаат каде што ќе стигнат. Организирано се собира, мислим, цврстиот отпад, меѓутоа тие избегнуваат семејствата да плаќаат тоа што се бара месечно, што не е, мислим, скапо, некде 100 денари, 150 е за цел месец земање на цврстиот отпад, туку го фрлаат во реките. Големи количини на отпад може да се забележат во близина на Скребатска река, како и покрај самиот пат кој ги поврзува селата Лакочери и Лесковец. Ги има и во непосредна близина на основното училиште Ванчо Николевски, каде што најмладите од селото најчесто го минуваат по големиот дел од своето слободно време. И сметат на сите, што викаме, на земјоделиево повеќе. Ваму долу на другата раскрсница имат голема депонија, што неќат за 150 денари, се прат. Не е голема, што велиме две пива не ги пијам, ќе ги платам. Дел од жителите сметаат дека проблемот е во недостатокот на еколошка култура. Доколку се казнуваат, оние кои го фрлаат отпадот на недозволени места, сигурно би се намалил бројот на дивите депонии во околината на селото, велат еколозите. Тие апелираат до надлежните да превземат конкретни мерки, како би се спречила ваквата појава. Затоа е задолжена, мислим, и комунална инспекција, која треба почесто да доаѓа, не само ние да ги викаме, да гледа и дури да се казнуваат, ако треба и мандатни казни, за да то не се прави или да се санират или да се намали број на такви депони. Оврска да го собира отпадот во селото Лесковец има комуналното предпријатие во приватна собственост, кој има склучен договор со локалната местна заедница. Повеќето жители од селото по долг временски период не ги подмируваат своите сметки, па тоа е и причината што дивите депони никнуваат на секој чекор, велат надлежните.
А на програмата на ТВМ, по завршувањето на Дневников, ќе имате можност да проследите ново издание од емисијата Под лупа со Леонела Јаковлева. Вечерва гостин во лупа, секретарот на Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид, Мимоза Ставрева. На самитот за бегалската криза во Брисел, на маса е и балканската миграцијска рута и заклучокот на неформалниот самит ЕУ-Турција пред 10 дена, дека нерегуларниот проток на мигранти долж западно-балканската рута е завршен. Председателот на Европскиот совет Доналд Туск повикува на овој самит да се проанализира состојбата долж западно-балканската рута и останува отворена можноста за дефинитивно затворање на рутата, каде главна земја на транзит е токму Република Македонија, низ која за помалку од година и пол поминале речиси 1 милион бегалци и мигранти. Нашите напори во овој дел се за масовно да се засили хуманитарна поддршка, и тоа не само за Грција, најави Туск. Следуваат вестите од светот. Шефовите на држави или влади на земите членки на Европската унија попладне во јутри и зутрина во Брисел ќе го одржат клучниот самит на Европскиот совет, на кој главна тема е бегалската криза и низиното решавање во Европа. Ќе се разгледува договорот што Европската унија го постигна пред 10 дена на неформалниот самит со Турција. Според председателот на Евросоветот Доналд Туск, целта е јасна, а тоа е да се постигне договор прифатлив за сите 28 земји членки, како и од турските партнери на унијата. Апсолутен приоритет да се осигура дека нашите одлуки ќе го почитуваат меѓународното право и законодавството на Унијата, но ние исто така мора да најдеме начин да спречиме нови морски или копнени патишта за нередовно отварање на миграцијата од Турција кон Европската Унија. И треба да се биде подготвени да и помогнеме на Грција со практична имплементација на новиот механизам за враќање, порачува Туск. Се што вечерва лидерите на Европската Унија ќе се договорат утре во рамки на вториот ден од самитот, ќе се подпише и утврди и со Турција, со оглед на тоа што шефовите на 28-те земји членки в петок ќе имаат работен состанок со турскиот премиер Ахмед Давутоглу. Според очекувањата на ЕУ лидерите, заклучоците и действијата по овој самит се очекува да стават крај на проблемот со бегалската криза на стариот континент и повторно ставање во целосна функција на Шенген зоната до октомври оваа година. Шефот на Европската комисија Жан-Клод Јункер оцени дека Турција моментално не е подготвена да и се приклучи на Европската унија. Јас сум умерен оптимист во врска со тоа дека ќе склучиме обврзувачки договор со Турција, напиша Јункер на Твитер. Јункер наведе дека не очекува дека Турција ќе стане членка на Европската унија следните 10 години. Турција моментално не е подготвена за пристапување кон унијата. Мислам дека тоа нема да биде случај ниту за 10 години, истакна тој. Германската амбасада во Анкара и конзулатот во Истанбул се затворени заради индикации за можен терористички напад, пренесува британските медиуми, повикувајќи се на Министерството за надворешни работи на Германија. Министерството посочи дека германското училиште во Истанбул исто така е затворено поради закана, меѓутоа која не е потврдена. Германија во вторникот издаде предупредување кон своите државјани во Анкара за предстоен напад. Русија ќе го заврши повлекувањето на поголемиот дел од нејзиниот воен контингент во Сирија за 2 до 3 дена, изјави командантот на военото воздухопловство генерал Виктор Бондарев. Во интервју за весникот Космомолската правда, Бондарев нагласи дека задачата која поставија председателот Владимир Путин и министерот за одбрана Сергеј Шојгу ќе биде брзо завршена за 2 до 3 дена. Станува збор претежно за повлекување на авиони и хеликоптери, додаде генералот, но не прецизираше колку од нив ќе бидат вратени во Русија и колку ќе останат во Сирија. Русија испрати 50-ти на бомбардери, ловци и хеликоптери кои извршија во Сирија и лјадници воздушни напади. Путин во понеделникот вечерта ненадејно објави дека руската мисија е исполнета и нареди повлекување на главниот дел од рускиот контингент. Данска е земја на најсреќни луѓе во светот, покажува истражувањето на група независни експерти при Организацијата на Обединетите нации. Со истражувањето биле опфатени 156 земји од сите страни на светот, а како фактори кои го определувале рейтингот на секоја од земјите биле користени бруто националниот производ, приходите по глава на жител, здравствениот систем и здравието на луѓето, просечниот животен век, животното искуство, довербата како и слободата на животен избор. Според овие параметри, Данска е уверена
неизбирливо прва што ги прави данците да бидат најсретните луѓе на планетава. Ние данците не мора да се грижиме, ако за нешто се грижиме, тоа е за времето, дали ќе врне, дали ќе биде студено или сиво небото, им изјавил на истражувачите на Обединетите нации данскиот социолог Кнут Кристенсен. За Данска оваа година следуваат Швајцарија, Исланд, па Норвешка, Финска и Канада, Холандија, Нов Зеланд и Австралија. Во првите 15 рангирани држави на сретни луѓе уште се Шведска, па Израел и Австрија. Соединетите Американски држави се на 13-то место, додека Костарика и Порторико го заклучуваат списокот на групата најсрекни држави. На дното од оваа листа, рангирана како 156-та, е источноафриканската држава Бурунди, за чии жители се вели дека се најнесрекните луѓе во светот. Истражувањето е направено во чест на 20 март, Меѓународниот ден на среќата. Тука е крајот на првиот дневник. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно.